Иако автоиндустријата се жали, продажбата на електричните возила расте со дебели двоцифрени проценти. Полани нивното пазарно учество беше околу 15, а лани се доближи до 20%. Така ќе биде и во 2026-та, во која понудата ќе биде поширока, посебно меѓу поевтините модели. За купувачите, добредојдена ваквата динамика ја менува сликата на пазарот, која, ако ги гледаме само електричните возила, веќе не може да се препознае. Некои од популарните марки ги нема на топ листата најпродавани. Неа, како и порано, ја предводат Тесла со модел Ипсилон и модел 3 и Фолксваген, кој е застапен со ID3, ID4 и ID7. Бројките на Шкода експлодираа со Елрок и Ењак, како и Рено 5, кој со својот носталгичен изглед е вистински хит меѓу купувачите. И Кија со EV3 го погоди рецептот на добро избалансираниот сооднос меѓу дизајнот, цената и опремата, додека единствениот премиум вкус меѓу 10-те најдобри продавани електрични модели лани го донесе BMW со iX1. Веќе нема дилеми, новите времиња носат нови фаворити.